Најново што Европската комисија предвидува е уредба со која се казнуваат земјоделците кои ќе користат автохтони сорти дури и ако истите се за домашна употреба. Оваа уредба важи за сите земји членки на Унијата. Доколку земјава влезеше во европското семејство, ќе се збогувавме со одредени производи по кои светот не препознава, како ја бучарот, кочанскиот ориз, црвената капија, тетовскиот граф, беровскиот компир и други наши производи кои наспроти стандардизираните и унифицирани семиња кои ги предлага комисијата. Автохтоните семиња се навикнати на локалните услови, не бараат посебен третман, хемиски билки ни многу вода. Наспроти, новите семиња кои за да успеат, мора да се прилагодат со припомош од хемиски препарати. По ова прашање што не засега како аграрна земја, разговаравме со председателот на Сојузот на земјоделците на Македонија. Веднаш би кажал дека законот на Европската Унија ние како држава не би требало да го применуваме или да го донесеме сега пред време, пред да станеме членка на Унијата. На овој план веќе не можеме да ја прифатиме нивните предлози, затоа што ако ги избришеме ние нашите сорти, не само на семена, туку и на добитоки, на говеда, на овци, на коњи, кои не други производи што ги дава нашето македонско поднебие, тогаш ние ќе замениме на многу погрешни патишта. Ваквата одлука е еден вид економски колониализам и е во интерес само на неколку големи компании, а е погубна за земјоделците и за граѓаните, смета Тантаров. Е тоа што ќе го произведуваат нивните земјоделци или институти, како семе или пак подобри раси на говеда на и кој и што не е друго, да не го продава тоа, да ние да бидеме земја што ќе и тоа што тие нивни памет или умови за аграрни умови. Хрватска на 1 јули влегува во Унијата, но уште предходно од оваа земја беше побарано да се избегнат автохтоните сорти. Новата уредба на Европската Унија за семенскиот материјал, голем дел од пазарот ќе се препушти на рацете на мал број корпорации од семенската индустрија, што е недозволиво. Новата регулатива за семиња треба да дозволи разводност на сортите за одгледување на мало еколошко производство. Разновидните сорти треба да бидат достапни не само во ген банките, туку и на отворениот пазар без никакви бирократски ограничувања, изјавуваат од деко мрежата од Хрватска. Кани веќе има на петиција се собират за да се задржат некои автохтони раси на говеда во Хрватска кои што издржуваат се и се што и даваат нешто за потребите и на Хрватска и за извоз. Петиција против уредбата се подпишува и во други европски земји како Австрија, Германија, Британија, Словенија. Тантаров подсети на времето од поранешниот систем кога им било наложено македонската овца праменка да биде измелезена со мерино овца за Македонија да произведе поквалитетна волна. Во времето кога се спроведуваше оваа мерка присилно збора, присилно некои сточари заминаа затвор затоа што не прифаќа мерките. Нашето овчарство во тоа време од 5 милиони грла овци во Македонија, додохме на скоро 2 милиони грла овци, а се со цел беше дека волната од нашата праменка не е добра за потребите на текстилната индустрија, дека Македонија тогаш увозуваше волна од Австралија, од Нов Зеланд, било каде, и преку ноќ нашето овчарство доби едно невидено фијаско. Среќа во несреќа е што се уште не ни е на повидок влезот во Унијата, па уште некое време ќе можеме да уживаме во сочниот домашен јабучар наместо во увезените домати со пластичен вкус.